однос на прашањето за гласањето на диаспората, кој е вашиот став, вашето мислење? Па, тоа е одлука на владата, на партиите, да речеме, како што одлучиле тие. Вие што мислите? Па, мислам дека би требало на некој начин да гласаат, али условите сѐ уште не се створени за полесно да гласаат, да речеме. И се согласувам со она, да речеме, што одлучија, ако одлучија веќе дека диаспората нема да гласат, да речеме, али се согласувате? Се согласувам, да. Бидејќи долги години не гласаше, овие последните парламентарни избори што беа гласаја, да речеме, али моментално сега нека се средат состојбите, си велам дека ќе се најде и тука еден компромис, каде што ќе можат луѓето да си го искажат своето. Па, гледајќи ги и другите држави, би требало диаспората да има свој глас, бидејќи тие се дел од Македонија. Така да, мое мислење е дека би требало тие да гласаат. Треба да гласа, како не, меѓутоа треба да се променат некои правила. Не е и она исправно како досега што беше, на пример, со толку малку број на гласови да се добие пратеник. Колку беше таму, 700, 800 гласови, мислам дека имаа пратеник. Значи, треба да биде правилото, како што важи правилото кај нас, глас, тежината на гласот кај нас, така и кај нив. Сите сме исто тука. Тие во ред да си гласат, али не да биде делегат. Оти проблематиката како ние, да, не. Инаку нека си гласат, си дојдат да си гласат како секој нормален, да. Али пратеник не сум, затоа што не можат тие проблематиката наша да ја осетат на сопствениот грб. Да, треба да гласа. Треба гласи се, ма како ќе гласите? Треба да имаат свои пратеници во парламентот? Треба, треба да има свои пратеници, треба. И тие се македонци. Па зошто да не? Треба да гласа, точно како што вика. Кога земаат тие пензии оттаму, па што да не гласа? Зошто да не? Нека гласа. Да имаат пратеник свој? За тоа не можам јас да кажам, ама мислам дека би требало да гласа, зошто да не? Да. Вие што Јас мислам да гласаат. И пратеници да имаат во парламентот треба? Ами се, како ќе си е нареда? Вашето видување кое е? Нашето видување не можам да кажам ништо, не знам. Не знам гласањето како ќе биде. Не знам, не сум сигурна. Гласањето како ќе биде, арно вела луѓе. Тоа како ќе биде, гласањето.